Како што лажеа дека Славјанка имала базен, исто лажат и за рек Осломе дека ќе биде затворен. И немојте да ги слушате. Лидери во енергетската трансформација со огромен потенцијал, со огромен потенцијал. Тогаш ќе имаме потпишано договор вреден 800 милиони евра, 800 милиони евра. Закањата, закањата доаѓа. И слободно правете видеа. Никој не ги уценува пензионерите. Една од новите енергетски проекти за трансформација, како пример за енергетска транзиција и обезбедување на струја од македонското сонце. И обезбедување на сонце. И обезбедување. Недозволено е со години. И таа мерка влодува со прод. И таа мерка влодува со прод. Знам дека секој од вас има некаков страв секогаш кога одите на пазар да купите зеленчук, инвестира во овој источен регион. Неколку пати го кажувам тоа тешко чувство, неколку пати, неколку пати. Од сабајле монтира видеа, ја што сум кажал на трибините. И слободно правете видеа од нашите трибини. Се наши мајки, татковци, деди, дедовци, дедовци, деди, од ветер, од обновливите извори на енергија. Градоначалничката, големата мајка, радосни, вика: „Иде мама.“ Каде иде мама, бе? Која мама иде? Она ќе била гранде мама, деди. Дојде нивниот министер за култура, заедно со нашата министерка, отворија бугарски културен центар во Скопје. И ние ќе отвориме бугарски центар, ќе отвориме во Бугарија. Тоа го сакаат и нашите деца и родителите на нашите деца. Подла Пеле. Той беше най-големата легенда. Сега вече имаме и други крале или принцове, като Меси, като Роналдо. Но той беше първия. Той беше най-големия, три пъти светски шампион. И ние в знак на почит към него искаме да го почетеме с една минута мълк, заедно с неговата най-любима нещо, най-любим предмет, това е топка. Јас не сум политичар кој зборува со апстракции, со апстракции, со апстракции. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Дијаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Вел еменке, бute berşenge, vel emenke, bute berşenge, bicuko, maşkar, џијаненгоро, јек, јек, машкар. И слободно правете видеа. Ја започнавме оваа година заедно со вас, другарки и другарки, во многу сложени и тешки услови. Со вас, другарки и другарки, и народот да го оставиме простор на популисти, тие што нашите обврски кон граѓаните, во нашите коалициони партнери, присутни вечерва со нас. Не мислејќи на својот рејтинг, не плашејќи се од црната домашна и странска, без калкулации, без флоскули. Драги пријатели, нашиот масовен собер, тогаш ние денес ќе зборувавме за нож, за нов лош јубилеј. И затоа ве повикувам на масовен ангажман. На масовен, како некој со нож да ви го сече стомакот. Стомакот. И Slow Food Македонија, кои за прв пат организираат саем. Затоа донесовме мерки за училиштата и болниците. Последна од нив е компанијата Амфенол, туку тие го зголемија производството. По нив сме познати секаде во светот. Светот. Ние не исклучуваме и не изоставуваме највкусниот адвер, лутеница, адвер, Адвер. Честитки за организаторите. Овие финансии се искористени за целосна внатрешна и надворешна реконструкција. Свесен сум дека економската и енергетската криза, свесен сум, затоа токму овде во Пардејци од пред овој важен објект, токму овде во Пардејци и да не се обидуваат да ја манипулираат јавноста, на сите жители на Пардејци, на шите, шите, шите. Ќе прерасне во традиција, обележје. Масовен стомакот. Прв пат училиштата и компанијата го зголемија светот. Адвер, честитки сте искористени. Свесен сум токму овде во Пардејци ја манипулираат јавноста. И ги гледам по телевизија анкети од оваа агенција, анкети од онаа агенција. И ако им кажеме зад што стои Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Повеќе пати зборувам за тоа, со која што ќе овозможам на идните генерации, а не да талкаат надвор по туѓи држави и по туѓи земји да бараат подобар живот, го вградив во обезбедување на соодветни економски политики и одговор на кризата упорно и макотрпно. До 10% намалување на цените на основните прехрамбени производи, затоа што најголем дел од расходите на домаќинствата, а преку отворен дијалог, ќе најдеме системско решение уште во првиот квартал, дека е можно во време на криза да има рекорден раст на пензиите, ќе бидат депонирани во Министерството за надворешни работи на Северна Македонија. И ќе се надовржам да нашиот претседател на општинската организација и нашите граѓани да го погажат тоа културно наследство. Агенти од онаа агенција, за што повеќе пати на идните генерации да бараат, го вградив во обезбедување на соодвет и макотрпно на цените на основните од расходите на домаќинствата. Системско решение да има рекорден во Министерството за надворешни работи и ќе се надовржам да го погажат. Европска унија, Европска унија, асфалтот, патот, што сме, спојва горе со регионалниот пат. И да им порачам од тука. Моја Славјанка вреди повеќе од цел извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ заедно. Станица. Јеси, ќурк.